Само три дена по крајот на втората АБА сезона, МЗТ Скопје Аеродром го отвора домашното првенствено досие. Уште на стартот на суперлигашката фаза, најголемиот конкурент, заселениот Работнички, му доаѓа на гости со наострени заби. Најтрофејниот тим воби да му застане на патот на разнишаниот фаворит. Новата епизода од македонското вечно кошаркарско ривалство, супердербито МЗТ Скопје Работнички, среда од 17:30 во арената Борис Трајковски, ексклузивно на Прва.